еден пациент може да гледа, кога некој повторно може да дише или кога некој добива втора шанса за живот. Затоа денес не треба да постои тука во власт и опозиција, не треба да постои политички разлики, денес постои само една страна, страната на животот. Системи врз хуманоста, солидарноста и човечкото достоинство. Ве поканувам да го поддржиме овој закон, не за владата, не за министерството, ниту за политиката, туку за пациентите кои денес чекаат трансплантација, за семејствата кои чекаат надеж, но и за нас, бидејќи не се знае, еден ден може и ние да имаме потреба. Благодарам. Për të bërë ndryshim të ligjit, shkelje shumë pa konsultim të të gjithë faktorëve politikë, meqenëse kjo nuk është çështje politike, por kjo është çështje shumë sensitive shëndetësore. Констатирав дека општиот претрес по овој предлог закон е завршен. Предлогот на законот во целина. Нема воздржани. Констатирам дека Собранието го донесе Законот за изменување и дополнување на Законот за земање и пресадување на делови од човечкото тело заради лекување.